Добре дошле во ново издание на Политикати.мк со мене Саша Ордановски. Добро вечер и од мене Боријан Јовановски. Добро, ова ќе биде добро вечер, бидејќи навечер го снимаме, а инаку ќе оди во текот на цел ден ќе не слушаат Боријан, па за кого добро вечер, за кого добро утро. Вечерта е таква. Боријан, се надевам дека денеска ќе опфатиме, ќе имаме време за овие две-три теми што се договаравме. Сакаше да поразговараме и можда е навистина ред за овие, да кажем, зовремања што се случуваат предизборни, би рекол, во македонскиве политички партии, мислам и на партиите кои што ги опфаќаат етничките албанци, пред се на Дуи, така ли? Па да, тоа е интересно да се следи, бидејќи ова е веќе во континуитет неколку месеци. Таа битка нема интенција да се стиша, туку напротив, колку што можам да видам оди кон некоја кулминација, што ќе рече, според мене, дека тоа има многу посериозна позадина од некаква битка на суети. И мислам дека станува збор за еден обид, односно поделба меѓу очигледно два табора внатре во Дуи, кои се обидуваат практично да ги освојат позициите за тоа кој ќе ја контролира моќта после евентуално Али Ахмети. Право да ти кажам, кога ќе се подсетам на историјатот на разноразни фракции по политички партии, меѓу кои во Дуи ми паѓаат на памет разни во изминатите 30 на години комбинации и нови фракции, нови партии од нив што произлегувале, кои што навистина правија силни импакти во одредени изборни циклуси. Само да те подсетам, прво мислам дека ВМРО ДПМН е шампион по фракции, бидејќи партиите кои што со додавки ВМРО произлегуваат ВМРО во последните 30 на години, веројатно не би можеле да ги доброиме до крајот на оваа епизода. Да, Сашо, има една, она што би сакал, вака, може би да го упатам и како комплимент до Дуи, мене ми изненадува сепак тоа е една демократска дебата која се одвива во Дуи и јас не гледам таму тенденција оваа група на огнени да се оддели да формира друга партија. Значи, станува збор, двете страни манифестираат апсолутна лојалност кон партиската структура. И тоа е она што вака прави еден впечаток и ако добро може да се забележи таа дебата меѓу нив, да, има и безобразни моменти, ако може така да ги наречам, но во главном е тоа една дебата и тоа може да е добро, само сакам да кажам дека целта на таа дебата е да се направат позиции околу тоа кој практично ќе понатаму ќе раководи партијата. Мислам дека е се уште прерано за тој вид на заклучоци, Боријан, бидејќи мислам дека доколку оваа фракција на огнениве се отцепува од Дуи, тоа им е се уште веројатно прерано да го манифестираат, инаку Изет Меджити интензивно се жали дека, а и не само тој, и другиве од овие огненистиве, интензивно се жалат дека ахметистиве, нели, Али Груби начело нивно, дека не се баш статутарно и демократски настроени во целата дебата, иако не знам пак што и очекува. Само да те подсетам дека Дуи, не знам дали памтиш, во 2005 година Хисни Шакири си поднесуваше оставка, тој беше подпредседател на Дуи во тоа време, па потоа го снема. Ако памтиш и Гзим Острени направи во 2015 година нова партија Унитети, и тоа Гзим Острени вака во едни, да кажем, контексти на нивните вооружени фракции прилично ценет и така натаму, таа партија веќе не постои. Така што ова не име прв пат да се расцепуваат. Од друга страна, морам да ти кажам дека читам анализи во кои што може да се случи дури не така многу, мислам зависи од кога ќе се прогласат, се разбира, и по овие силни предизборни активности. Сепак се гледа едно затоплување на односите помеѓу Меджити и Муса Џафери од еднава страна како лидери на огненава струја и без и алтернатива. Мислам дека имало и следби, сигурен сум дека има и некакви комуникации, така што можно е да се случи на следните избори, бидејќи од другава страна се по јасно се формира една така да речена европска
коалиција во која што ќе влезе и нели Алијанса за албанците заедно со ДУИ и со СДСМ како еден вид на окрупнување за победничка коалиција за изборите. Така што уште не сум сигурен дека Меджити, Џафери и овие други од огненистиве дека се сосема решени да продолжат со ДУИ, можно е да отцепат разни делови од таа партија и да одат потоа во коалиции предизборни со овие другиве, што потоа ќе ги направи, како да кажем, тоа е важниот аспект на целата работа, ќе ги направи употребливи во евентуална идна коалиција која што ВМРО, ДПМН и Мицкоски би ја правиле за формирање на нова влада. Точно е, тоа е вака еден рационален план кој може да се предвиди, но гледај го одговорот од страната на ДУИ, еве со оваа кампања тој доаѓа. Не е лесно да му се спротивставиш на ДУИ, кога зборуваме за тоа ривалство и за конкурентност на политичката понуда во етнички албанскиот кампус, етнички албанското гласачко тело. Така што, не знам, интересно ќе биде во секој случај да се следи, но тоа не е наивно, ќе видиме како ќе се развива понатаму. Јас од друга страна исто така мора да кажам дека не верувам дека тоа би се случувало по цена да Меджити и огнените се откажат од некоја, да речеме, европска перспектива или да се постават антагонистички кон некој проевропски блок. Тоа не би рекол дека би функционирало и би придобило симпатии во гласачкото тело на албанците. Да, меѓутоа, де факто доаѓаме во една ситуација иднава година за која што неколку пати говориме дека ќе има два типа на избори, председателски и парламентарни. Повторно се наоѓаме во една предизборна ситуација која што е реплика на неколку предходни изборни циклуси во Македонија. Да те потсетам, 98 година кога Васил Топурковски направи демократска алтернатива. Тој на изборите таа година доби негдека нешто помалку од 120.000 гласови и беше клучен за формирањето на владата на Љупчо Георгиевски. ВМРО и така тогаш исто така направи солиден резултат, а таа ситуација се повтори уште би рекол симптоматично кога Тито Петковски се отцепи во 2005 и ја формираше нова социјалдемократска партија. Тие на изборите во 2006 со 57.000 гласа освоени всушност го донесоа ВМРО ДПМН на власт, тогаш предводено од Груевски. Така што мислам дека и сега се формираат некакви атмосфери, некакви математики, пропорции во кои што еден дел од гласачите, бидејќи во Македонија има гласачи кои што не би гласале за ВМРО, меѓутоа не се сигурни дали би гласале за СДСМ и тие најчесто кога не се сигурни остануваат дома. Затоа и мислам дека не е ова само во ДУИ што се случува. Туку ова се повеќе контури што добива ова некакво движење кое што и минатиот пат го коментиравме со Максим Димитриевски, Кумановскиот градоначелник и евентуално Никола Димитров, тие имаат потенцијал да заграбат од едно би рекол латентно гласачко тело на СДСМ десетици илјади гласови и може да бидат во оваа една ситуација на неконсолидирани партиски платформи, партиски гласачки тела, може да бидат клучни исто така за падот на СДСМ на следните избори. Дури не мислам во смисла дали тие ќе ги изгубат изборите, ако ги гледа сега цифрите, сепак има уште една година до изборите, кој знае што ќе се случува, но ако ги гледа сега цифрите, СДСМ би ги изгубило изборите самостојно, но ќе треба да се види што таа коалиција која што ќе прават проевропска ќе донесе како гласови и дали токму овој вид на отцепување како на евентуално Димитров и Максим Димитриевски би направила таа клучна штета од неколку десетици илјади гласа. Јас мислам дека таму има потенцијал за тоа, за да реплицираат онаа ситуација на Тито Петковски па и на Васил Топурковски своевремено. Така што ќе видиме како тоа ќе се развие. Јас сум убеден дека апсолутно прво има видлив е огромен простор за нови политички понуди на тој политички пазар. Тоа нема збор, тоа се гледа по сондажите, каде гледаш дека СДСМ тоне, ВМРО слабо успева да крене позначено својот рейтинг
се гледа тој вакуум простор кој што, да, веројатно ќе го искористат некои, би требало, окей, добро е да има понуда, тоа е на крајот криштата и демократијата. Но види, кога сме кај демократија, да. зашто види, мене ми е важно и затоа мислам дека тоа на известен начин треба да се продолжи. Мене ми е драго што ја гледам така транспарентно што оди таа дебата во ДУИ. На страна се разбира, јасно ми е дека таму има многу сопки, многу удари во цеваница и нели неспортски други акти, но како и да е, сепак има една транспарентност. СДС исто видовме, очигледно е дека и таму постојат разлики кои ќе дојдат до израз, особено сега при изборот околу председателскиот кандидат. Таму е Оливер Спасовски, Миле Зечевич, Заев, Ковачевски, се случуваат некои работи, но СДС како СДС тоа прилично византиски во една таква атмосфера се традиционално византиска, но и да се вратам и на ВМРО, и тоа е проблем, тоа е исто една илустрација за квалитетот на внатре-партиски демократски. Таму исто постои, јас колку што знам, мислам дека знам, постои струја која доста скептично гледа, ако сакаш проевропска, скептично гледа на ова упорно одбивање на Мицковски да ги прифати уставните измени. Но тоа како што е во ВМРО, тоа сега за сега е прилично тајно, односно иде underground, со тоа што тој тип на случување па имаат потенцијал да експлодираат во даден момент. Не само тоа, туку сум сигурен дека во ВМРО има луѓе кои што не би биле премногу разочарани ако Мицкоски не успее да формира влада после изборите, бидејќи така гледа шанса за себе, а таму дури во блиската околина на Мицкоски, а да не зборам за други фракции во партијата, има и такви амбиции. Во секој случај, Борјан, македонскава демократска историја во последните 30 години не сведочи дека партиите изградиле некакви внатрешни демократски процеси, да можат да поднесат фракции, да можат да поднесат различни мислења. Се тоа во суштина едни демократско централизирани, би рекол, малце партии кои подсетуваат, а може и многу подсетуваат на Сојузот на комунистите, кај што нели се треба да биде од озгора надолу кажано и така натаму. Да. Види, де факто СДСМ не успеа да го интегрира Максим Димитриевски ни на прошлите локални избори. Тие немаат сила еден градоначалник да го да кажам асимилираат, да го абсорбираат, да го интегрираат, вистинскиот збор не асимилираат, бидејќи Максим сака да размислува различно. Да го акомодираат. Реакомодираат. И ми се чини дека главните битки секогаш не се воделе околу идеологија, бидејќи ти кога ќе ги слушнеш ставите Максим Димитриевски, тие се де факто поблиску до ВМРО, па и до левица во некои изблици, отколку до некакви социјалдемократски платформи. Значи, таму не се водат идеолошки расправи, туку се чисто персонални, како да кажам, малку суети, малку локални интереси, малку поголеми интереси и така натаму. Нема таму разлика во идеологијата, се скаравме околу видот на данок што треба да го плаќаме, па. Да, и фала ти за шлагвордот, сашо баш тоа. Сега, вака ми текна, често го повторувам и го размислувам, види, тоа е тоа. Ние немаме политички проблем, нашиот проблем е за жал многу посуштински, подлабок. Имаме културолошки проблем, тоа е прашање на демократска зрелост, мислам, и општо како култура на живење, која потоа се разбира дека би се рефлектирала и во случај на политичко делување. Таа култура не постои. Прво не постои такво образование. Не се уште погледи што учат децата и начинот на кој тоа го учат. Мислам, тоа е тоа. И тој проблем не може да се надмине нема да го надмине ни една, ни друга влада, ни трета. Тоа просто треба да помине известно време за да таа културолошка трансформација и тоа имплементирање на демократските вредности во духот, како да кажам, во основата на општествената култура треба да навлезат. Тоа треба време.
Можда вреди да уште една мала реминисценција направам, бидејќи ме поттикна сега, се сетив на Имер Селмани. Види, Демократскава партија на Тачи, таа доживеа неколку силни распади. Ако памтиш, Зијадин Села, нели, се отцепи со движењето за реформи, па потоа направија Алијанса на албанците. Дури би рекол дека и Руфи Османи од таму излезе со своја нова демократска преродба, која што на крај не успеа да опстои како партија. Меѓутоа, мислам дека најдемократската расправа и со демократски мотиви беше всушност отцепувањето на Имер Селмани, кој што ја направи нова демократија, бидејќи кавгата секогаш кавгите биле и лични, меѓутоа во тој случај мислам дека кавгите беа помалку за како да кажам, поделби на имоти, интереси и така натаму, а повеќе за тоа како се гледа визијата на Македонија и улогата на еди која си партија во таа визија. Но се на се генерално зборено, македонските политички партии патат од низок демократски капацитет внатрешен, тие немаат дури ни во статутите немаат процедури. Мислам дека еднаш своевремено сум ги анализирал статутите и на СДСМ и на ВМРО, тие се особено на ВМРО е многу ригиден, особено од времето на Груевски, каде што таму дури имаше и член кој што вели дека на крајот лидерот решава за се. Значи нема колективни тела, тие се помалку или повеќе некакви советодавни или кадровски, да кажам, базени од кои што се црпат одредени кадри. Кој го има печатот, тој е лидер, а кој е лидер, тој диктира се што тоа е се што они се практично и луѓето тоа треба да го сватат, знаеш, кога префрлаат вина на кој она чекајќи некаква деус екс макина која ќе реши. Тие политички структури за тоа за кои зборуваш и вака ги оценуваме генерално секаде во секоја партија се пар екселанс огледало на тоа што сме сите ние и тоа треба да го прифатиме. Да, види, тоа ти што го говориш дека се огледало на тоа што сте сите ние, всушност тоа потоа се прелива во општеството. Таа нетолерантност, таа, како кажем, лична персонифицирана политика, таа борба околу, како си тоа, трофеи и запленети имоти и така натаму, тоа потоа се прелева во пошироката јавност. И потоа кога ќе преземат власта, таа култура ја носат во институции и институциите се контаминираат од тој тип на политички примитивизам, нормално. Па погледи со години оценките на Freedom House се редовно најниски токму во областа на политичката култура. Таа политичка култура пред сеја генерираат партиите. Затоа што партиите, да не заборавиме, имаат своји медиуми. Тие медиуми потоа застануваат во сите тие нивни борби, препукувања, нивото е тоа кое што е, така што потоа да не чуди што заради нереформираните недемократски партии во Македонија, и тука Заев направи можеби најдалеко отиде со онаа одлука да председателот на СДСМ го пира целото членство. Таа е историска, иако не сум сигурен дека изборот на Ковачевски беше, како да кажем, пресудна, демократска, сепак мислам дека убаво е што се постави, но далеку сме, далеко е. Доprva ќе заживува, претпоставувам. Да се разбереме. Но добро е што ја поставија таа норма, него кога сме културата, Сташо, можеме да преидеме и на другата тема, бидејќи она се однесува на цивилизатискиот степен и квалитет на луѓето кои се во образовните институции на највисок ранг. Да, мислам дека таа врска е добро да се направи, а мислам дека има еден случај многу вака инцидентен последниве денови за кој можеме да се осврнеме. Добре дошле повторно назад во Политиканти.мк, со мене Сашо Ордановски и со мене Боријан Јовановски. Боријан, рековме ќе поразговараме малку од темата на партиската култура, кон општата култура, кон некои дешаванки кои што деновиве повторно не заплиснуваат, практично не ни престанале да не заплиснуваат. Ова е како една вечна плима која што ни се во јавниот простор и во јавниот живот ни се повторува. Зашто стана? Зашто јас лично сум грозен како граѓанин, прво, второ и како новинар кој ги следи состојбите, трето и како родител од оној статус на професорката, те молам, на Универзитетот Кирил и Методи, Вера Виолета Ачковска, која мртва ладна го напише оној статут дека
дете е жртва на некаква ситуација кога околу гимназијата Ѓорги Димитров влегло детето, па во пијачката му ставиле дрога, потоа тоа халуцинирало и тоа го довело до самоубиство. Види, Сашо, тоа е таква една морбидна конструкција, точно и кога би било вистина, прво, не знам, незината потреба на тој начин и така тоа да го напише, јас заборев да земам да го цитирам незиниот статут, но таа тенденција да се манипулира со најчувствителните пори на емоционалното ткиво на човекот, децата, нели? Тоа е нешто што Да. сите нас не вознемирува. Тоа е тема, нема кој е ладен на таа тема, како да кажам. Тоа Ќерка, покажува например, Боријан дека учи во Ѓорги Димитров, и јас кога го чув тоа, се разбира, прво, јасно ми е дека тој она се смета за глупа шега во градот, пази, ставаат дрога во пијачките. Нигде не ставаат, бидејќи таа кошта, треба да се купи, не може тоа се ти става некој тоа. Знаеш, прво е тоа невкусно, а второ, не можам да сватам таа манипулација да се произведе една атмосфера на страф, на несигурност. Тоа го прави човек кој е универзитетски професор. Тука не може да нема тенденција. И тоа мене страшно мислам дека е просто згрозувачки. Тоа само покажува дека нивото на некаква општа одговорност за тоа што се зборува, за тоа што се пишува по социјални мрежи е толку паднато, што би рекол и сериозни луѓе како универзитетски професори лупетаат глупости и тоа баш онака со овие емотивни набои за кои што ти говориш. Таја денеска кога го снимаме ова била повикана во полициска станица, против неа мислам дека ќе покренати одредени што ја знам прекршоци. Видов дека го избришала статутот. И дека таја го избришала статусот и таја признала во полициската станица признала дека направила грешка. Да, но добро би било јавно да ја напише, да им каже, бидејќи Сашо, јас ги следев реакциите. Таму имаш околу 200 шера на тој статус. Имаш реакција воглавно на жени, мајки, претпоставувам, кои со право се вознемирени. Јас го споделувам нивниот вознемир, ако така можам да кажам. И тоа се луѓе кои се жртви на тој тип на манипулација. Зашто те вратам околу манипулациите. 27 април, 90% од тие луѓе кои беа таму се манипулирани, се резултат на манипулација и не се виновни тие. Проблемот е што мора да имаме институции кои дозволи малку да не се согласам со тој пристап, бидејќи знаеш како деца може да се манипулираат, но за така сериозни работи како што беа настаните од 27 април, мислам тоа се возрастни, тоа не се полнолетни, таму имаше луѓе кои што се во поодминати години. Така што ако некој доволно глуп за да биде на тој начин манипулиран или да не може самиот да процени за што станува збор, затоа си постојат во секој општество норми, од нормите произлегуваат закони, а по законите се одговара како што тие и одговара. Така што, меѓутоа, мене ми е нешто друго зборот и тоа не е прв пат да го разговараме. Види, има една заедница, не само во Македонија, ама и во Македонија, не би рекол дека се тоа стотици илјади луѓе, не знам што. Тоа се можеби 10-15 луѓе кои живеат на Фејсбук, кои се будат, ручаат, вечераат, појадуваат, ужинки јадат, заспиваат и од кои ќе заспијат уште се со мозокот на Фејсбук. Сашо, извини, ама јас мислам дека има меѓу нив и тие кои заработуваат со цел да манипулираат. Да, има и тоа. И тоа најмногу ми пречи. Извини, и особено кога станува, јас не се бидам сватен погрешно. Универзитетски професор, и сега се вратиме на културата наша, на демократска. Кога универзитетски професор кој треба да образува деца е вклучен во производство на манипулација, тука ние сериозно, јас не знам, тоа е за мене е сериозен аларм. И на ова сега ќе ти додам уште нешто. Кога зборуваме за состојбите, за тоа како партиите, тоа што се го пренесуваат во јавност или во институциите. Не може портпарол на партија, во случајот на ВМРО ДПМН, да излезе и да каже, не знам, толку и толку убиства. Јас, како
дури и како новинар, сум склон да му поверувам. Но имаше полиграф, гледав една од овие рубрики кои ги се третираат лажни вести. Се испостави дека тоа што го зборува портпаролот нема врска со фактичката состојба, без разлика во чија полза. Треба да кажам, таа одговорност на јавниот збор, страшни нивоа. таа одговорност на јавниот збор, културата на јавно изречениот збор, ти не можеш сега, еве јас и ти имаме мала јавност, но што и да е, предпоставувам дека јас и ти можеме да си дозволиме да кажеме било што тврдејќи за нешто дека е вистина. Добро, има еден друг аспект, Боријан, еве, да не одиме само на, не знам, други професии и така натаму. Јас гледам и колеги новинари кои што се вработени, кои што работат во медиумски простор на, како да кажем, на угледни медиуми, иако секој медиум кој што рефлектира на национална публика и на која било друга публика треба да внимава што и како кажува. Тие колеги кои се на Facebook губат потполна контрола и врз речникот, врз квалификативи, врз како да кажем, мислам денеска му ја читаш колумната или текстот во некој медиум, а он веќе попладнато на едно лично ниво се расправа со како да кажа, со непристојности, со контекстуализации, со приватизации. Мислам, луѓето губат, би рекол, мерка за се. Не е тоа само во случајот на Ачковска, бидејќи е таа навистина универзитетски професор и треба да внимаваат и во приватните комуникации како се однесуваат, а не само во јавниот простор, а социјалните мрежи очигледно некако не ги доживуваат како јавен простор, повеќе ги доживуваат како некаква дневна соба кај нив дома. Па добро, мислам дека социјалните мрежи се нешто сакат, валјда и таму мислат дека може да кажат. Тоа е една револуција сашто која ние живееме во незиниот изблик, како да кажам, во незиниот пламен. Тоа е прилично нова работа и допрва ќе треба да се најдете. Погледни и онаа дебата што сега се води во Велика Британија, каде што овој спортски новинар на BBC, инаку познат спортист, фудбалер, истапува со твит на кој осудува политиката на владата код мигрантите, па ја го тргаат од програма заради тоа. И сега тука има сериозна дебата, смее ли, што смее он да каже на Твитер, како го е подпишан како BBC. Така, мислам, допрва треба да се, како ќе кажам, да се дефинираат стандардите, нормите на однесување во тој простор. Така е. Боријан, за ова би можеле на вистина долго да разговараме, ама мислам дека и нашиве слушатели прилично добро ја владаат оваа тема и сигурен сум дека секој од нив има став за овие прашања, за дебатата во Британија за кој што говориш. Ако ништо друго, таму барем се водат дебати и на вистина после овој пример што го кажува се отворија, барем јас слушав неколку часа програма со разни учесници кои што говореа за тоа може ли човек кој е ангажиран, кој не е вработен во BBC, да си дозволи на Твитер да употребува, да кажем, не само термини, бидејќи тој направи една споредба на тоа што го прави актуелна влада британска со речникот на едни и други времења во нацистичка Германија, значи речникот беше тема на проблемот. Меѓутоа таму навистина се поведува една масовна, па би рекол и на високо и на средно ниво и од различни профили, од различни аспекти една дебата, бидејќи таму нешто е многу битно што мислам кај нас никогаш не успеваме да го истераме до крај. Многу е битно да се научат лекции, Борен. Кај нас ние од како да кажем, од несреќи, од политички скандали, од се и се што ние не учиме лекции. Тие лекции понекогаш значи да се, како да кажем, универзитетот чисто професор го рекол тоа што го рекол, имали кодно однесување на своите вработени меѓу кои професорите. Па Сашо, затоа тоа се во демократски културни земји, за тоа постојат усвоени
не само прирачници, туку правила на однесување. Да, Оксфордскиот универзитет сигурно има правила на однесување што можат неговите професори да прават на социјални мрежи или дури во приватниот живот. Ти не можеш збор да... да нема, да збор да нема. Види, и добро е, приведуваме кон крај оваа тема со оглед на времето. Види, Сашо, на крајот книжата затоа инсистирав ова да го разговараме, работата е не ние да пресудиме вака или така, туку мене ми е просто, мислам, го чувствувам како потреба и одговорност како новинар да ја потикнеме дебатата, именно ова што го зборуваш, да разговараме, еднаш да успееме да изразговараме, тоа се сериозни теми, кои ние треба да ги разговараме. За жал, оваа тема ќе заврши веќе утре и, како да кажам, ќе се занимаваме со било што друго. Тоа ќе заврши, ама ќе се повтори задута. На кооперација муабет. И тоа е тоа што некако треба да го надминеме за да дојдеме, влеземе во една фаза на зреење и развивање на вистинска демократска култура и демократски вредности. Па добро, Боко, можда и без пауза можеме да поминеме на, јас сакам завршни неколку забелешки да кажам за еден друг случај кој што денови е исто така актуелен. Да. А тоа е, денеска го читав обраќањето на мајката на Боки 13 на кој што нели е на издржување на казната затвор, и кој што има сериозни, очигледно дека има сериозни медицински проблеми. Јас знам уште кога бевме ангажирани таму, тој помина низ некакви оперативни зафати кои што беа деликатни, дури мислам дека не сум сигурен дали во Македонија ги правеше или надвор од Македонија. Очигледно дека неговото здравје се влошува и очигледно дека на тоа овдека, па и во јавноста би рекол, не само кај надлежните, се гледа на извесен начин со една прилично релаксирана позиција. Некако Бојан Боки 13 е заслужен помалци со своето однесување за тој однос на јавноста, ама му се ситат и го гледаат на еден подбивен начин во ситуација кога не сум сигурен дали неговото здравје на вистина не е доведено во состојба да биде фактор кој што може многу непријатно да се развие. И второ да ти кажем она што не ме, што помалку ми остава една како да кажеме, на зачуденост, па кој ќе видиш во држава кој се шета на слобода. Него го осудија 9 години плюс, не знам, оние другиот случаи таму валда има уште неколку години. Мислам дека се тоа вака прилично драконски казни. Јас од секојаш сум кажувал за тој предмет, го имам мојот став јавно образложено дека е тоа апсолутно предраконски осудено во еден неуверливо досуден процес на самиот суд, кај што обвинителството во многу од битните елементи не успеа да докаже вината, но Боки 13 самиот направил доволно будалаштини за да не може да се оправда, ако ништо друго, пред јавноста за тоа што му се случи, но тоа не би требало да биде, како да кажем, причина заради која што сега тој треба на вистина да му се ризикува здравјето и да не може му се дозволи некакво хоспитално или домашно лечење во услови кои што повторно би подразбирале почитување некои казни и така натаму. Ти условите во нашите затвори, како што претпоставам, Боријан, и ти знаеш, се далеку од пристојни за да човек може со одредена здравствена загроза да преживее. Сашо, добро, еве, може да привршиме тука. Види, точно е за Боки 13, исто како што е, мислам, е точно за секој еден кој лежи во нашите затвори. Јас на таа тема имам правено продуцирано документарец, 2-3 емисии направено Еврозум на еден, во повеќе наврати имам пишувано. Македонија секоја година, Сашо, буквално од како јас тоа го следам од 90-те години, од Советот на Европа, од Комитетот за превенција на тортура, македонските затвори се оценети скандалозно. Затворот е огледало на таа една општа култура, цивилизацијско едно ниво. И за жал никако таа тема да дојде на дневен ред повторно да се разговара за неа. Ние дозволуваме, Боки 13 е познат во јавноста и он го привлекува вниманието на јавноста. Што правиме со стотици други во тие затвори кои се третирани
под секое можно цивилизацијско ниво. И ќе ти повторам, не можам да го цитирам, но може и да се земе некој пат да го споменеме тоа. Дефинициите, коментарите на извештајот за превенција против тортура на Советот на Европа содржат грозни квалификации за хуманата атмосфера и хуманите воопшто димензии на тие установи. Мислам, тоа е стварно под секое ниво. Ми кажува еден дипломат од овие нашиве западни пријатели минатата недела, нивна делегација од таа земја била во Македонија за да ги провери затворите, бидејќи сакаат, бидејќи во таа земја има приличен број на македонски државјани кои што издржуваат казни, а имаме меѓусебни потпишани договори да можат да бидат препратени тука и така натаму, да тука продолжат со издржување казните. Елем, делегација од нивната држава била овдека, биле во Идризово да проверат какви се условите, откако поминале 1 или 2 сати таму, се спакувале и рекле ќе ги чуваме луѓето во Германија во затвори, бидејќи условите во Идризово не се за праќање на кого било овдека за издржување. Да завршиме, еден висок европски дипломат кој беше во посета на Идризово, му се слоши, Сашо. За време на посета. Колабираше. Да. Ето толку. Од згрозување, од воопшто ситуацијата таму. Сам нормално за човек кој доаѓа од цивилизирана земја, морам да кажам дека тоа важи за секоја власт. Обично го гледаш на филм и не ти се верува. Јас бев за секоја власт во Идризово, Сашо, верувај ми, сакав облеката да ја кожата сакав од себе да си ја извадам од таа смрдеа и тие стварно грозни услови кои таму ги видов снимајќи ја репортажата. И поминав неполни 2-3 часа во затворот. Сигурен сум дека сега ќе следува демант од управата за издржување, како се ката у Министерството. Нема да следува Сашо демант, затоа што они многу добро го знаат што се реновирале и така натаму. Не, многу добро го знаат извештајот на Комитетот за превенција на тортура и може слободно да повелат со демант, бидејќи следниот пат ја би прочитал, би цитирал повеќе пасоси од тој извештај. Боријан, темата не е весела за да завршиме, па времето не истекува, така што еве следниот пат ќе си земеме за обврска со некоја повесела тема да завршиме. Така, се согласувам, но тоа е тоа. До слушање до петок. Поздрав.